Она што сакам да ви го кажам е дека времињата што доаѓаат не може да ни кажат каде ќе иде иднината на работната сила. Она што се случува, ако во минатото техниката ја викавме бранот на технолошки иновации, овој бран на технолошки иновации, ова што ни следува не е бран, ова е цунами во најава. Го гледаме, се случува. Првите сигнали на тоа ги имате, сите кај вас. Ги немаме во општата филозофија која ни е потребна во овој момент, да сватиме дека вештачката интелигенција ќе биде составен дел на нашите животи подеднакво како што се мобилните телефони, како што некогаш беа телевизорите, како што некогаш беа фиксните телефони, како што беа еден куп работи на кои не бевме навикнати. Сме почнале да си ги проверуваме писмата и имејловите на вештачка интелигенција дали ни се граматички исправни. Пораката е следна. Вештачката интелигенција ќе биде многу добар слуга во овој период. Но ние треба сме свесни дека како и огинот, вештачката интелигенција може да биде и многу лош господар. Малку по малку, сите оние кои малку повеќе работат со вештачката интелигенција сваќаат дека таа се повеќе и повеќе информации има за нас, таа се повеќе и повеќе не заменува во значаен дел од нашите функции. Не сакам да кажам дека таа ќе не замени скроз, но водечките светски мислители, творците како Хинтон или оние луѓе што реално учествувале во процесот стварање на вештачката интелигенција, ќе ви кажат дека ги напуштија компаниите за развој на вештачката интелигенција за да на светот му ја пренесат пораката. Светот мора да воведе регулатива во овој сегмент, инаку ќе биде многу тешка работата. Ќе губиме многу работни места, а светот нема решение за сите оние луѓе кои ги изгубат своите работни места. Не ви го кажувам ова за да ви уплашам, него го кажувам за она што сакам да ви го кажам. Во државата имаме многу образовни високошколски институции. Веројатно се наоѓаме на самиот врв по бројот на високошколски образовни институции по глава на жител во светот. Не генерираат сите институции квалитет. Генерираат, навистина фабрикуваат дипломи. Она што ни треба е одговор на доаѓачкиот цунами технолошки. Ни требаат вистински едуцирани кадрови кои ќе можат да ни помогнат не да направиме профит, верувајте ми. Ова е веќе далеку од таков проблем. Да го преживееме ударот кој може да ни се случи. Затоа од оваа говорница чврсто повикувам за мобилизација. Не сакам да критикувам никого. Сите сме затечени, вклучително и јас. А за себе држам дека читам многу од оваа работа. Знаете што? Ова е нешто сосема ново и многу поголемо од тоа што до сега се случувало. И на крај, сакам да ви кажам дека ако си го дозволиме луксусот да ни излегуваат инженери со диплома за познавање на вештачка интелигенција, а за вештачка интелигенција ни В не чуле, тогаш ќе направиме најголемата грешка што можеме да ја направиме. Нас ни требаат вистински знаачи, нас ни требаат мобилизација на сите оние што може да учествуваат, па било каде биле во државата. Нас ни треба нова програма со која ќе ги поканиме нашите студенти ширум светот, во кој значен дел од нив знаат за што зборуваме. И ќе можат да ни помогнат ова да го пребродиме. Значи, фокусот од овој момент натака е на високото образование. Бараме промена на уписната политика во која ќе се води сметка да при упишувањето се примат оние кои се најдобри. Бараме да при дефинирањето на курикулумот, на она што се учи во така да бидеме вклучени и ние, да кажеме и ние што ни треба. Да не дефинираме курикулуми на база на тоа што некој си мисли дека тоа така треба, него такви курикулуми кои ќе ни овозможат да имаме вистинска работна сила која ќе биде директно употребена во индустријата. И на крај, на вистина ни треба едно независно тело, една комисија за акредитација која објективно, транспарентно ќе ги погледа сите наши високообразовни институции, ќе ни каже кој од нив на вистина го носат правото да се викаат високообразовни институции.
Па не можеме бе луѓе да имаме толку образовни институции и ни едно од нив да не се наоѓа во топ 1000 во светот. Тоа е срамота. И сега очекуваме од тие образовни институции да направат квалитет. Па нема да го направат квалитетот. Не се ни потрудиле да бидат во правец на она што е се светски достигнување. Не сакам да бидам песимиста и не сакам да го говорам ова. Никогаш не сум бил тоа. Сакам да ви кажам дека сум спремен за борба. Ја бар. Језда имам веќе седа коса. Јас сум ме смета за диносаурус во делот на информатиката, но сакам да ви кажам дека сослушајте го зборот на седите глави. Она што е вистина, тоа треба да се прифати и против него треба да се борите. Јас знам дека оваа битка ќе водат многу помлади генерации. Тие, значаен дел од нив, се во зоната помеѓу 20 и 30 години, само што ги завршиле своите студии. Тие ни требаат. Тие се нашата сила која ќе ни овозможи. Ако чекате ја да ве спасувам, тоа нема да биде. Нити можам, нити знам, нити ги имам тие образованија, а за себе држам дека сум добар инженер. Према тоа, ви благодарам што доаѓате на овие конференции, ви благодарам што учествувате во сите овие напори што ги правиме за реформи во образованието и ви благодарам што ќе бидете, се надевам и понатаму со нас, кога ќе правиме напори да се подготвиме за предизвиците кои реалноста ги носи. Јас се извинувам што бев малку подолг, но ценам дека моментот бара и малку подолго обраќање. Ви благодарам на сите. Да. Формата на средното образование низ годините и за очекувањата и барањата на бизнис заедницата од новото време, односно како што рече, да се пресретне цунамито кое што може да не погоди и преку очекувањата на бизнис заедницата за мобилизација на вистинското знаење и фокус на високото образование во наредниот период. Ако не се слуша гласот на бизнис заедницата, која најдиректно ги чувствува и јасно ги идентификува потребите и состојбите на пазарот на трудот, тогаш не можеме да зборуваме за заеднички успех, бидејќи целта ни е не создавање на паралелни процеси, туку усогласена соработка, дејствување и постојан диалог меѓу образовниот систем и економијата. Само преку таква соработка, заснована на доверба, отвореност и заедничка визија, можеме да изградиме систем што ќе создава кадар кој веднаш може да се вклучи во реалните процеси на работа и да биде двигател на иновациите и на продуктивноста.